На денешната пресконференција претседателот на владата Зоран Заев ги претстави механизмите преку кои ќе се набават вакцини за граѓани во борба против опасниот вирус. Тој во своето обраќање потенцираше дека ќе прими вакцина против ковид-19. Потоа, како и многумина граѓани, ќе се вакцинирам и јас, затоа што сакам со свој личен пример да дадам поддршка во напорите за сузбивање на ковид-19. 833.000 вакцини се обезбедени преку КОВАКС механизмот, како што изјави Заев, дополнителни количини ќе се обезбедат преку директните преговори со компаниите создавачи на вакцините. Преку Европската Унија, која ќе обезбеди дополнителни 100 милиони дози за земјите од Европа надвор од Европската Унија. Западен Балкан ќе биде вклучен во набавката на вакцината што ќе ја спроведе Европската Унија за нејзините земји членки. А нашиот сосед Грција интензивно работи да ја добиеме вакцината заедно со останатите европски држави. Понудија помош Бугарија, Полска и многу други земји. Веднаш кога ќе пристигне вакцината, први ќе се вакцинираат лекарите и медицинскиот персонал, потоа хронично болните и повозрасните, вработени во градинките и други според утврдениот редослед на вакцинирање од страна на здравствените работници.